Учениците од основните и средни училишта, ученичкиот дом и децата од градинката Димче Мирчев го одбележаа 22 април, Денот на планетата Земја. Музички настапи, еко-пароли, модна ревија од рециклирачки материјали. Ова беа само дел од активностите кои учениците ги презентираа денеска во Младинскиот парк. Настапот на децата е доказ за високото ниво на свест кај најмладите за значењето на животната средина. Денот на планетата Земја. Која порака вие ја упатувате? Ние порачуваме планетата Земја да ја чуваме. Па денеска е 22 април, Денот на планетата Земја, и го обележуваме убавиот ден на планетата Земја. Што порачувате вие? Па ја порачувам сите деца и сите возрасти да го ја чуваат зеленилото, да се грижат за планетата и да не ја загадуваат. Мотото на овогодишниот Ден на планетата Земја е „Наш ред е да водиме“. Фокусот на Денот на планетата Земја се посебните еколошки предизвици со кои се соочуваме. Одбележувањето и годинава е во организација на локалната самоуправа. Со оваа манифестација имаме за цел да апелираме дека треба да се грижиме за заштита и спасување на планетата Земја, за нашата животна средина и сѐ она што ни го дала природата, како Земјата како природа, да го воспоставиме во функција на здраво поколение. Имено преку овој настан општината сака да апелира заедно преку учениците, најмладите поколение, дека треба да се заштитува и да се грижи младото поколение и да не ја заборавиме старата индијанска порака која што вели, треба да ја вратиме здравата земја на нашите идни поколенија. 2015-та е јубилејна 45-та година на одбележувањето на Денот на планетата Земја.